Ова таму што го гледате е валета. Ова е една од поубавите позиции за одмор. Оваа позиција, како и цела Малта, се повеќе и повеќе ги собира македонците на островот. Кој за работа, кој си го преселува животот и така натаму. Ќе ви кажам еден многу важен факт. Изминатава година ја надминавме бројката од 100 новородени дечиња на македонски фамилии во Малта. Не дојдени деца од Македонија, туку родени тука во Малта, повеќе од 100. Токму од тие причини денеска го започнувам ова видео, ова епизода, кое што е практично отворено, јавно писмо до владата, посебно до Министерството за надворешни работи, бидејќи ова е нешто што нам македонците кои што живееме овде кај островот ни е од голема важност. Убаво што се викнати сите амбасадори, оние што беа проблематични на консултации со новиот менеджмент на Министерството на надворешни работи, тоа значи дека нешто ќе почне да се движи, а конкретно за нас, за Малта, е уште поубаво. Бидејќи со претходниот министер за надворешни работи, видовме колку е часот. Инаку, има можности, не дека нема. Може да се отвори сигурно и конзулат, кој што ќе ги врши работите кои што се важни за македонците во Малта. Конкретно, обнова на пасоши, пасоши за новороденчиња, што е многу важно, патните листови, кои што се ите како потребни, посебно кога македонска фамилија ќе има новороденче и мора да се извади македонски пасош. А се сеќавам уште на времето, кога беше Едмонд Адеми назначен за министер за диаспора, дека имаше писмо од Малта со кое што на Македонија се дозволува отварање на конзулат, односно амбасада. Јас лично го имам видено тоа писмо и сега претходниот министер, пак да не кажувам, се имаше друга агенда, но овој менеджмент сега веројатно треба да провери до каде е таа работа и да почне да го реализира тој процес за нам македонците кои што сме овде на островот, да не видат олеснети барем тие административни работи. Втората работа која што треба да се реализира и да се да профункционира е регулирање на пензиските релации меѓу Малта и Македонија. Се уште тоа не е регулирано, меѓудржавен договор треба за ова прашање, бидејќи македонците денеска, сега за сега, не може да го пренесат работниот стаж од Малта да го приклучат на македонскиот. Има искуство од другите земји кои што не се членки на Европска унија, дека тоа со меѓудржавен договор се постигнува, а може така македонецот ќе му се олесни за неговото работно портфолио да биде побогато за временскиот период кој што го издржуваат, односно го работат овдека на островот. Третата работа која што ми текнува и која што ја добивам со сите ваши коментари и подпрашања, инсистирање за да може да се регулира, е и прашањето на возачките дозволи. Се уште нема меѓудржавен договор меѓу Малта и Македонија за признавање на македонските возачки дозволи. А тоа може исто така многу лесно да се направи. Другата работа која што би требало и може да се реализира е зголемување на интервалот на важење на малтешката лична карта за резиденти, значи за македонски резиденти овдека во Малта, да се зголеми од една на две или три години. Бидејќи сека година македонецот плаќа по 280 до 300 евра за обнова на личната карта, а веќе има примери на Third National Country земји кои што го имаат зголемено тоа. Значи, тоа повторно се постигнува со еден меѓудржавен договор, а може да се постигне. Значи, начелно, ова се точките кои што ги презентирам во ова, ќе го кажам, отворено, јавно писмо до Министерство на надворешни работи, новиот менеджмент, кој што очекуваме дека ќе се посвети
на подобрата услуга за македонските граѓани кои што живеат на острова. Е, сега ќе направам една мала дигресија како за крај на денешната епизода. Слушнав, ако ќе слушнам за македонци кои што ги работат од едни македонски точки на островот, дека отвараат нешто ново или дека нешто ново се случува, јас сум секогаш таму. Сакам да ви презентирам она што е на островот македонско. Гледате ова зад мене? Ова зад мене е една локација што јас се сметам за една од поубавите на островот. Велат дека се отворила гурмет. Питекна на гурмет со локалите. Лас Палмас, у Бахаричат. Викаат дека тргнало со работа. Да проварам? Да, се работи. Мајстори. Ама па наместено. Може би е отворено, може би не, може би се подготвува отварање. Здраво, добар ден, опала. Значи се подго... Опа, нови. Ова се нешто, нови столици, маси. Добар ден! Извинете, ја ќе ве прекинам само малце. Чекај да го извадам микрофонот за да прашам. Работи отворено е? Отворено е, да, можеш слободно да гледаш. Значи од денеска може слободно? Од денеска слободно, да. Опала! Еве, нова локација, може би една од поубавите локации, која што јас ја знам. Сега Кире и Филип не се тука, ама ќе ги причам. Само те прашам, Кире, Филип тука се? Не се? Ај, ќе ги причекам. Оф, браво бе. Лас Палмас. Ајде, Ирлија, нека ја која е отворена. Тука ќе завршам денешна епизода. Значи, она што го посветив како внимание во првиот дел на емисијата, нека биде и главниот акцент на нешто што треба ние македонците овде како што живееме на острова да го очекуваме во побрзо решение. Отвореното јавно писмо до министерот за надворешни работи, до сите оние кои што се грижат за диаспората, до сите оние кои што мислат на луѓето кои што живеат овде како конкретно во Малта, на островот македонци кои имаат потреба од брзо решение на работите кои што ги напоменав. Се гледаме следната недела.